U drugite vesti, Britanska nacionalna partija koja pripada na krajnata politička desnica je protiv kakve ideje imigracija po prv pat osvoji mesta na izborite za Evropskiot parlament. Izborite ги одбележа и рекордно нискиот одзив на гласачите. Според првичните резултати, конзервативците доминирале на гласањето во некои од главните економии во Европската унија, како во Германија, Франција, Италија, Полска и Шпанија, а левицата забележала големи порази. Лабористичката партија на британскиот премиер Гордон Браун, која деновиве ја потресуваат скандали, заврши на трето место на националните избори за Европскиот парламент, што е уште еден удар за Браун сред повиците за негова оставка. Христијанско-демократската унија на германската канцеларка Ангела Меркел забележа победа, но без голем сјај, освојувајќи 31% од гласовите. Таа сепак останува во добра позиција за германските избори во септември, на кои ќе се бори за втор мандат на функцијата. Владеачките партии во десетина европски земји забележаа порази на изборите за Европскиот парламент.